По 13 години, агенцијата Fitch го зголеми кредитниот рейтинг на земјава од BB на BB+. Ова големо признание, според министерот за финансии Тевдовски, позитивно ќе влијае на целокупната економија. Кредитниот рейтинг на една земја е еден од најважните индикатори за потенцијалните инвеститори кои ги носат своите одлуки за инвестирање. Агенцијата Fitch го зголеми кредитниот рейтинг на Северна Македонија од BB на BB+. Ова е прво зголемување на кредитниот рейтинг на нашата земја после 13 години. Може видите, последен пат е зголемен кредитниот рейтинг во 2006 година. Според Тевдовски, кредитниот рейтинг на една земја го покажува степенот на ризик од инвестирање во една земја и е еден од клучните индикатори кои ги земаат предвид потенцијалните инвеститори при носење на нивните одлуки за влез во земјава, што ќе влијае на извозот, платите, стандардот и економскиот раст. Секако дека ова има позитивно влијание на инвеститорите, значи кои што ќе решаваат да ќе носат одлуки да инвестираат тука, да отвараат бизниси, да ова ќе има влијание и на да се зголемува извозот, да се отвараат работни места, да растат платите, да расте економскиот стандард пред се на граѓаните и да имаме повисок економски раст. Во делот на фискалната политика, Fitch очекува буџетски дефицит како оној кој го има проектирано и Министерството за финансии и за оваа и за следната година, а на исто ниво се и проекциите кои се однесуваат за државниот долг, што укажува дека Министерството за финансии и владата своите политики ги темелат на реални проекции. Fitch нотира дека токму подобрената политичка ситуација и напредокот на реформите се основа за економското закрепнување. Проекциите за економскиот раст се многу слични на оние на Министерството за финансии. Исто така се забележува дека основата на растот е широка, значи покрај солидната лична потрошувачка, тука се и закрепнувањето на домашните инвестиции, се коментира и пазарот на труд, падот на невработеноста. Fitch нотира дека рейтингот BB+ е подржан од историјатот на кохерентна макроекономска и финансиска политика како основа на долготрајниот фиксен девизен курс, како и подобрите индикатори за владењето, отколку споредливата група на други слични земји. Позитивната бизнес клима, според извештајот на Светска банка за Doing Business, е значително подобар од споредливата група на други слични земји и подржува динамични перформанси кај извозот и солиден прилив на странски и директни инвестиции. Во извештајот исто така се коментира и силниот раст на извозот, растот на платите, стабилните девизни резерви, како и банкарскиот сектор, кој е оценет како релативно добар, капитализиран, ликвиден и профитабилен.